За да го разбериме булевардиер, мора да го замислиме Париз во 1927 година. Америка била суве и досадна под прохибиција. Од друга страна, Париз бил жив. Харис Нью Йорк бар бил епицентарот за секој американски емигрант што барал вистински пијалок. Еден од тие емигранти бил Ерскин Гвин, богат американец од високата класа кој што бил писател. Тој го уредувал магазинот де Булевардиер, па така и настанало името на овој пијалок. Овој коктел настанал околу 1920-тите години, кога шанкерот Хари Мекелон джинот го заменил за бурбон по барање на еден негов редовен гостин, а тоа бил Гвин. Тој мал експеримент, направен по мерка на негов гостин, всушност го создаде коктелот де Булевардиер. Иако личи на негрони, ова е американска верзија. Булевардиер е официјално запишан во книгата на Хари Мекелон, Barflies and Cocktails. Во книгата пишува дека Гвин едноставно влегол и го побарал овој микс на пијачки. Тоа значи дека Булевардиер е еден од ретките коктели кај што точно се знае кој го нарачал прв.